Хуманоста на Кочанчанецот Тоше Илиев продолжува. На 24 јануари по седми пат го организира веќе традиционалниот хуманитарен концерт „По патеките на Тоше“, кој ќе се одржи во спортската сала на Основното училиште „Свети Кирил и Методи“. На концертот, како и секоја година, ќе настапат познати локални бендови, како и пејачи од македонската естрада. Овогодинешниот хуманитарен концерт „По патеките на Тоше“ ќе се одржи на 24.1., четврток, во спортската сала кај Гимназијата „Љупчо Сантов“, и средствата од продажбата на картите од овогодинешниот концерт ќе бидат донирани за Славица Димитрова, која треба да се лекува во Русија. Програмата се вклучени наши локални пејачи и групи, исто така и познати македонски пејачи како што се Филип Божиновски и Александра Јанева, а деновиве очекуваме и потврда од други познати пејачи, така што не би сакал предвреме да споменувам за нивните имиња. Би сакал да ја повикам публиката да заедно да се собереме исто така и оваа година на истото место, да пулсираме заедно, да пулсираме во ритамот на песните на Тоше Проевски и останатите пејачи и да донираме, да бидеме хумани, што е пред се најважно. Влезницата на концертот е 100 денари, а собраните финансиски средства оваа година ќе бидат наменети за помош на Славица Димитрова.